Денеска сме во посета на населеното место Районски центар Аеродром во Ново Лисиче. Во склоп на програмата за локалните избори, во овој дел предвидена изградба на нова градинка во рамките на градинката Сонце. Со изградбата на новата градинка очекувам да бидат згрижени сите дечиња од овој дел на општината. Исто така предвидена изградба на вертикална и хоризонтална сигнализација во непосредна близина на основното училиште Александар Македонски. И ова се само мал дел од проектите кои што се предвидени во програмата за локалните избори. Би апелирал до граѓаните да дадат поддршка на советниците, начело со доктор Виктор Камиловски, а се со цел овие проекти кои што ги имаме во програмата да можеме во наредниот период, во наредните 4 години целосно да ги реализираме. Благодарам.